институциите не си ги подмируваат своите обврски, кои средства и обврски се необходни за функционирање на јавното предпријатие. Имено, на ЈСП му се должат 120 милиони денари, односно 2 милиони евра од Министерство за образование. Средства кои се наменети за исплата на тековни обврски, а дополнително се загрозува функционирањето на превозот за ученици и студенти, бидејќи владата нема одлука за превоз на ученици, при што во услов на криза го доведува во прашање превозот на учениците во градот. Дополнително, општините не ги подмируваат редовно своите обврски и до овој момент има над 40 милиони долг спрема јавното предпријатие. Денес најавуваме дека додека централната власт не ги исплати заостанатите обврски кои ги имаат за испорачаната услуга од страна на ЈСП, средства со кои се исплаќаат платите на вработените во јавното сообраќајно предпријатие, предпријатието ќе отпочне со протест пред владата. Најавуваме од среда од 12 часот па се до исплата на заостанатиот долг ќе се блокира булеварот пред владата, а доколку не се пристапи кон подмирување на обврските, планиран е и генерален штрајк.